Над 100 евра е разликата помеѓу месечните трошоци на едно четиричлено семејство за основните потреби и просечната плата во државата. Во Сојузот на синдикатите на Македонија пресметале дека во јули за едно такво семејство му биле потребни 34.128 денари за да ги покрие основните месечни потреби. Од друга страна, Државниот завод за статистика неодамна објави дека во мај просечната плата била 28.721 денар. Проблемот што и двете бројки се далеку од реалноста, бидејќи во стварноста ситуацијата е далеку посложена и потешка. Прво, затоа што кошничката нема многу издатоци на кои се изложени граѓаните, а кои се реални и постојани. И второ, затоа што просечната плата е набилдана од одредени дејности, а во суштина најголем дел од населението и вработените ниту ја добиваат, ниту се близу до неа. Инаку, во пресметаните 34.128 денари, најмногу одат за храна и пијалоци, над 14.400 денари, додека за режисерски трошоци неопходни биле минимум 10.800 денари. За превоз биле предвидени 2500 денари, за хигиена 2380 денари, а во сѐ останато влегуваат трошоците за обувка, облека, одржување на здравјето и за културни активности. Собирај вади, нешто не штима.